И прости им долговите наши, прощајме нашите должници. Не не воведи во искушение, но избави не од лукавиот. Зашто Твое царство, силата и славата во Отец и Синот и Светиот Дух, сега, секогаш и во веки векови. Амин. Да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Господи Боже Вседржителу, Оче на Господа нашиот Исуса Христа, кој си ја создал со својот збор сета разумна и неразумна природа, и се од ништо си привел во битие, Тебе ти се молиме, од Тебе просиме. Твојата рабина Луси, што си ја спаси по Твоја волја и која доаѓа пред Твојата света црква, очисти од секаков грев и од секаква нечистотија, за да се удостои да се причасти со Твоите свети тајни. И роденото од неа дете, Виктор, благослови го, порасни го, свети го, вразуми го, направи го непорочно, со трезвена мисла, зашто Ти си го создал и си му ја покажал видливата страна, та во определеното од Тебе време да се удостои со духовна светлина и да се придружи кон Твоето свето стадо. Мир на сите, вашите глави приклонете ги пред Господа. Господи Боже, кој си дошол за спасение на човечкиот род, дојди сега на оваа Твоја рабина Луси и преку Твоето чесно свештенство удостои ја да влезе во храмот на Твојата слава, изми ја од нејзината телесна и душевна нечистотија,